Ротари клуб Куманово продолжува со своите активности оваа година, како што и медиумите знаат, доста активности преземавме во функција на спомагање на заедницата во која живееме, така да и оваа акција денеска што ја организираме е хуманитарна акција, собирање на стари алишта, обувки и крводарителство. Како што и тука вие може да видите, веќе имаме насобрано доста работи, доста алишта донесоа наши членови, граѓани од Куманово. Еве, имаме греана ракија тука, спремаме, оваа акција ќе трае до 15 часот, така да веруваме дека одзивот ќе биде доста масовен и дури ќе ни треба и еден камион за да однесеме овие работи. Но подетално за цела оваа акција би ви препуштил да ова ви каже на главниот тим лидер на оваа акција, нашиот член Бранко Зафировски, и он ќе ви каже подетали за оваа акција. Па како и секоја акција што организира од Ротари клуб Куманово, и оваа има содржина на хуманитарност, така да ние како ротаријанци решивме хуманитарноста да изразиме преку почествување на нашето граѓанство со убава музика и со греана ракија во овој зимски ден, така ладен, да се стоплиме малку. Благодарност огромна до сите хумани луѓе во Куманово. Доказ за хуманоста на кумановци и големата количина на стари алишта што се собра дури пред почетокот на самата акција, пред да почне. Буквално, како што рече претседателот на клубот Љупчо Димитриевски, ќе ни треба цел камион да изнесеме.